Бушави глави! Столна лампа е исто електричен апарат и ако сакаме навечер да пишуваме домашно, ја вклучуваме и таа ни помага за да гледаме. И ако некои деца се плашат навечер да спијат без лампа, ја вклучуваат и цела ноќ така им свети, но тоа не е толку добро. Некои си купуваат модерни лампи. Има и големи, и мали. Столна лампа е лампа која ни стои до креветот или до масата. И најчесто одговара со мебелот во собата. Во продавниците има прекрасни лампи за светење. Стровна лампа стои пред креветот или пред масата. Јас често ја употребувам кога пишувам домашна задача, за да не згрешам кога пишувам. Понекогаш ја уклучувам, понекогаш не. А понекогаш ја уклучувам и да свети. Таа работи на струја, но може и на батерии да работи. Па не треба. Само кога некое дете се плаши од темница, цела ноќ гори. Па понекогаш. Бушави глави! Столна лампа е лампа која што стои покрај креветот, покрај масичката, може и покрај прозори и не мора баш да одговара со мебелот. Обично стои покрај креветот, покрај прозорите, покрај масичките. Столна лампа е кога светилка која стои до креветот, покрај прозорците, во дневната соба. Таа понекогаш само ни служи за украс. Таа не треба цела ноќ да гори. Да, ако навечер сакаме да читаме, убаво да ни стои во креветот. Па ја вклучуваме навечер, но не треба да ни свети целата ноќ. Некои деца што се плашат од темница, цела ноќ ја оставаат лампата да гори. Столна лампа? Столна лампа е како што е некоја голема лампа и како да свети. Столна лампа е една лампа која што стои на земја, не, на земја може да стои, а може да стои на маса. А зашто се вика на столна, никој не ја става на стол. Бушави глави! Слушајте ги постарите, знаат многу подобро од вас и добро ви мислат. Слушајте ги нив и ќе пораснете во паметни и убави личности. Бушави глави.